Почитувани сограѓани, на вчерашниот митинг уште еднаш покажавме дека на вистина има разлика. Прилепчани ја препознаа таа разлика и својата поддршка ја даваат на ВМРО-ДПМНЕ. Континуирано ја даваат поддршката на партијата која комплетно го промени изгледот на градот, партијата која зад себе остава дела и проекти во интерес на граѓаните. Ви благодариме за континуираната доверба. Сплотени и единствени со позитивна енергија која ни ја давате, продолжуваме со нова програма за подобрување на животот на граѓаните преку конкретни мерки и проекти. Градење на држава на еднакви можности и подобрување на условите за живот на граѓаните, а особено децата, е еден од основните приоритети на ВМРО-ДПМНЕ. Во таа насока, минатата година направивме реконструкција на градинката во населбата Бончајца и капацитетот се зголеми за околу 100 дечиња. Грижата за деца и понатаму останува наш приоритет. Со цел унапредување, подобрување и зачувување на здравјето и поттикнување на интелектуалниот, емоционалниот, физичкиот и менталниот развој на детето, во програмата на ВМРО-ДПМНЕ планирана е изградба, реконструкција и адаптација на градинка во Прилеп. Понатаму, како модел за грижа и помош на деца со пречки во развојот и нивните семејства, во 2014 година во нашата општина е предвидено отворање на дневен центар за деца од улица, а во 2017 година отворање на дневен центар за деца со аутизам. Целта на овие дневни центри е да даваат услуги за дневно згрижување, престој, нега, исхрана, психосоцијална рехабилитација и реедукација на децата. Драги сограѓани, ова се само мал дел од вкупно 2046 проекти содржани во новата програма на ВМРО-ДПМНЕ. Македонија е земја на заеднички резултати на сите граѓани. Земја со еднакви можности за сите, и тоа ќе остане приоритет затоа што за ВМРО-ДПМНЕ државата е пред се. Македонија продолжува по патот на развојот. На вистина има разлика. Тоа е проверено. Ви благодарам.